читате денеска. Нашата заложба за почиста животна средина, нашиот ангажман не бил никогаш определен само на една локација или само на еден вид на загадувањето. Значи, нашиот ангажман е целосно определен дека се трудиме да имаме почист воздух, за жал што го немаме, се трудиме да имаме почисти води, за да можеме со тие води после да имаме почиста почва, за да можеме понатаму да имаме здраво тло, кај што од тоа тло ќе имаме добри придобивки и добар производ за нашиот живот понатаму. Нашата заложба била да се направат нештата низ целата држава. Да се направат таму кај што, како што кажа градоначалникот, не верувале дека ќе се истера овој проект, а јас бев убеден дека овој проект ќе го истераме до крај. И еве, како што кажав на почеток дека ќе се заврши, ви кажувам денеска и во овој момент кога се потпишува договор за соработка помеѓу општината и јавното комунално претпријатие, дека овој проект рехабилитација и надградба на постојната канализациона мрежа ќе се реализира и тоа ќе се реализира пред крај на 2017 година, градоначалниче. Нема да бидат ни две години, значи околу 18 месеци и овој проект ќе биде завршен. Овие средства се од ИПА, меѓутоа, тука има околу 20% и средства од буџетот на државата. Значи, ова е таа комбинација ИПА заедно со буџетот на државата. Овој е еден од проектите со кои можеме да се гордееме, меѓутоа, нас не очекуваат и други проекти кои заеднички со општината, заеднички со регионот ќе ги решиме. Како што кажав, имаме проблеми и со отпадот и сме во таа фаза, веќе ќе тргнеме и со решавање на тој многу значаен проблем. Ви благодарам и се надевам дека овие информации што вие ги добивате ќе допрат до граѓаните и ќе ја оправдаме и нашата заложба и нашата позиција во моментот што ја држиме во власт.